Градоначалникот на Струга Рамиз Мерко денеска повторно седна на обвинителна клупа, овој пат за незаконско поставување на директори во основни училишта. Мерко на судењето кое се однесуваше за браќа Миладиновци истакна дека не се чувствува виновен. Директорката пак тврдеше дека била именувана од страна на Министерството за образование на таа функција, иако според записникот на Државниот просветен инспекторат била поставена спротивно на законот без квалификации. Судењето пак за училиштата во Подгорци, Лабуништа и Велешта се одложи. Сметам дека не е дозволиво и дека е исклучиво непочитување спрема судот да се пишуваат некои работи кои што не може да се сметаат за оправдана причина. Значи, како што слушнавме, еве, тоа што е напишано некако ствара сомнеж кај судот дека некој избегнува да се јави пред судот и од тие причини, доколку не сакаат по редовен пат, ќе мора за жал да користиме присилни механизми. Судијата Јованов рече дека сведоците на следното рочиште ќе бидат спроведени со полициска асистенција. Како што тече рочиштето, или се примени непосредно сабајле, значи некој можел и претходно да извести, или на самото рочиште внесува поднесок во кој што кажа дека не може да дојде. Против градоначалникот Мерко се поднесени вкупно девет обвиненија за кои има активни судски постапки, а во секоја му е запретена и затворска казна. Тој е и на црната листа на Соединетите Американски Држави од 2023 поради вмешаност во корупција. Нина Аритоновска, Сител телевизија.